Благодарам, заменик председател. Почитуван колега Панчо Минов, ние имаме представник на владата кој што треба да ни даде одговори. Каде е местото за разговарање при донесување на буџетот, ако не е туку в собранието, и пратениците да предлагаат? Тие програми и тие ставки кои што ги имаат сите агенции, фондови и слично, на крај завршуваат со еден заеднички донесување на буџет на пленарна седница. До донесувањето на тој завршен документ, односно буџет на Република Македонија, секој од пратениците во местото каде што е избран има право да предлага и да дава насоки да се решаваат тие проблеми. Впрочем, тоа е една од застапничките работи кои што ги имаме тука во собранието. Затоа и не само овој колега, туку и другите колеги предлагаат проекти кои што биле ветувани, а не се реализирани. Колку пари има, ќе се најдат пари, доколку сакат да се решат проблемите. Меѓутоа, трети буџет ова, трет пар министри и заменици министри имаме во собранието, решавање на тие акутни проблеми кои што ги имаме по општините и на централно ниво нема. Затоа ние како избрани пратеници од местата од кај што доаѓаме, ги даваме предлозите и стоиме за тие. Не се тоа измислени предлози од сите нас. Тие предлози ги даваат. Да не е, моето процедурално е да не е адвокат на Министерството за финансии. Само тоа е. Значи, колегата Трајанов во случајов предлага нешто, тоа е Министерството е тука да каже дали го прифаќа или не го прифаќа. А не да се јавуваме како адвокати на Министерството. Знае заменикот министер, затоа и дојден, ќе даде објаснување дали тоа може да помине или не може да помине. Сега ќе збориме ние од кавадарци избрани за Радовиш или за Штипке, кажуваме што треба, што не треба. Затоа се тие представници од градовите од кај што доаѓаат, пратениците избрани, ги застапуваат граѓаните. И сигурно тие барања се барања на граѓаните и жителите од селските населби од кои што доаѓаме сите ние и од кои што бараме поддршка за да ги застапуваме нивните барања. А инаку фондот имал 200 милиони, требало 300. Па 300 милиони ќе ги обезбедите. Ќе ги обезбедите. 4 милиарди и 100 милиони и 0,25 милиони евра е буџетот на Република Македонија. 3 буџети имате потрошено до сега. 12 милиарди евра имате потрошено. Ќе ги решите, ако веќе сакате да ги решавате. А ако сакате вака пред секој буџет и ребаланс да зборуваме, само ќе зборуваме и ќе ни кажувате тоа е во програмата на тоа е во програмата на ова, не може да се реши или малку или многу биле парите. И има пари во оваа држава. Каде одат парите, вие ќе треба за кратко време да кажувате, затоа што 4 милиарди евра си одат парите секоја година, а гледаме дека капиталните инвестиции по основ на буџетот се со реализација или од 8,25% на целокупниот буџет. Благодарам.